ние се сеќаваме на сите оние борци што ги изгубија животите и што допринесува да имаме денешната слобода за нас, за идните генерации, за младите, кои што треба се тоа да го чествуваме заедно и во иднина да имаме подобро живот за сите наши генерации во иднина. Сакам оваа прилика да потенцирам дека, како и досега, и оваа година заедно Општина Прилеп со Руската Федерација ќе го чествуваме овој ден, затоа што тој е длабоко врежан во срцата на сите наши граѓани. Морам да спомнам дека денеска е денот на Европа, се слави денот на Европа, пошто после овај Шуменовата декларација 1950 година, од која почнува обединувањето на Европската заедница како основа за создавањето на Европската унија. Исто така во оваа прилика сакам да кажам дека денес се навршуваат 75 години од херојската смрт на нашите народни херои Кире Габровски, Јане и Крумје Волнаровски, кои што храбро загинаа на денешен ден 1944 година. Амбасадата на Руска Федерација се заблагодари многу на општина на град Прилеп, на нашето на друштвото на пријателство со Русија за оваа прослава, за таков свечен начин на кој се одвива тој настан. И овај секој годишно прославување на таа дата, на 9 мај тука во Прилеп, значи и во целата Македонија, значи колку важен е тој празник за сите македонци во историјата на Македонија. И ние можеме само да кажеме дека ако на тој начин се прослави секоја година, значи никогаш не се заборави тој подвиг на тие борци кои биле жртви и кои животи на тие биле жртви на алтарот на победа над фашизмот. И мислам дека секој име кое ние видиме тука на овој споменик, тој е како зрак на светлината во нашата иднината, слободна иднината, живот оди напред, ама никогаш не се заборави тој подвиг на тие борци и слава им на сите времења.